гледачи, ви посакувам добре дојде во второто издание на емисијата Клуб Јоска, која што се надевам дека со нетрпение очекувате. Academy of Central European Schools е една од најголемите мрежи на училишта во Централна и Југоисточна Европа, која им овозможува на учениците и наставниците можност да се среќаваат, да разменуваат искуства, да развиваат нови иновативни методи за учење и поучување и да воспостават нови контакти и пријателства. Министерството за образование и наука ги повикува училиштата од Република Македонија да учествуваат во меѓународниот конкурс заедно со едно или две партнер училишта од Централна Европа и да подготват проект со заедничка идеја за соработка. Тема на надпреварот за 2013 година. Различност. Општата тема на надпреварот за 2013 година е Јас и другите. Да ја пронајдам различноста околу и во мене. Краен рок за пријавување 30 април 2013 година. Библиотеката од Гевгелија ги прогласи најдобрите читатели за 2012 година. Во категоријата Основни училишта наградата му припадна на Борис Џотов. Во категоријата Средни училишта за најуспешен беше прогласен Горан Арнаудов, а кај возрастните читатели наградата и припадна на Весна Морарцалиева, вработена во граничниот премин Богородица. Под покровителство на амбасадата на САД во Скопје, Факултетот за политички науки при Универзитетот Американ Коледж Скопје и Сдруженијето за подобро образование организираат надпревар за најдобар есеј по повод јубилејот 50 години од говорот Имам сон на Мартин Лутер Кинг. Учениците што ќе испратат есеј и нивните професори ќе бидат поканети на јавен настан во вторник, 12 март 2013 година на Универзитетот Американ Коледж Скопје. Специјално жири ќе додели прва, втора и трета награда, кои се состојат од посебен сертификат и вредни книги. Првонаградениот победник ќе добие електронски читач за книги Kindle, кој го обезбедува покровителот на надпреварот. Имињата на победниците и нивните ментори ќе бидат објавени на јавниот настан, а наградените ученици ќе треба да ги прочитаат своите есеи. Сертификат за учество ќе им биде доделен на сите ученици и професори што ќе учествуваат на настан. Во денешната емисија ќе ги имаме постојаните рубрики, а започнуваме со рубриката од нашиот календар, во која директорот на училиштето Борче Нечевски ќе зборува за промените во образовниот систем во нашето училиште. Гимназијата престана со работа во 1959 година, кога беше отворено економското училиште, но потоа гимназијата продолжи во континуитет до денес. Со интегрирањето на гимназијата со металското училиште, Ристо по Кристо, формиран училишниот центар за средно образование Јосиф Јосифовски. Во 1977 година беше отворена електронасока, а во 1978 година устителско-туристичката насока. Од учебната 1980-83 година гимназијата се трансформира според новиот концепт биотехничка и културолошка гимназија. Од 1989 година во средното образование во Македонија се воведе нова реформа. Според овој концепт средното образование се трансформира во гимназиско и стручни училишта, а од учебната 2007-2008 година се воведува новина, односно полагање државна матура, која овозможува вклучување на учениците на сите факултети без полагање на приемни испити, како и полесно запишување на студии во странски земји. Денес Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски образува повеќе од 1000 ученици, распределени во 40 паралелки од 1 до 4 година, и тоа во гимназиско образование, угостителско-туристичка струка, машинска струка, економско-правна и трговска струка. Добар ден, дали знаете како празник Свети Валентај? Католички. А наспред тоа, дали знаете како е Свети Трифон? Православен. Кои се начините на славење на Свети Валентај? Например, во Америка со девојката одите во некој ресторан или во бар, се седнувате, се нарачувате црвено вино, девојката ја поклонува на дечкото некој поклон, па дечкото на девојката поклонува бомбонјера или нешто во облик на срце. Па Свети Валентај на католички празник. А Свети Трифон?
Свети Трифон е православен. Кои се најчестите начини на славење? Па се оди во меана, се пие вино, па после со саканата. Дали си подарувате нешто на Свети Валентај? Па може да се каже. Да, ще оди на романтични места, трябва да се помнува с саканата. Не е битен подарокот, значи подарокот и да има подарок, треба да биде подарен од срце, значи со љубов. А најчесто се тоа рози, чоколада, некои мечиња Мечиња. и друго. Што е љубов? Магија, сон, копнеш или верба? Некои луѓе љубовта ја доживуваат како болка и разочарување, страдање и тага. За некои пак таа е непредвидливост, среќа, убавина, желба. За мене, љубовта е пријателство. Љубовта е светлина, трепет, топлина. Да живееш, да копнеш, да се будиш секој утро со помислата дека некому си му потребен. Но сепак, потребно е да се запрашаме, дали љубовта се цени само еден ден? Зарем не е потребно секој ден од животот да им посветуваме внимание на оние кои што ги сакаме? Да ги споделуваме со нив нашите радосни моменти, најдлабоките тајни и најголемите желби. Се мисли дека со славењето на денешниот ден, 14 февруари, и се одава посебна почит на љубовта. Денес, влюбените си разменуваат подароци, создаваат спомени кои што ќе ги носат со себе до крајот на животот. Живете го секој ден како да е последен. Не чекате совршен момент, туку секој ваш момент. Споделете го со вашите сакани и направете го посебен. Сакајте се, смеете се заедно и верувајте едни во други, бидејќи љубовта е радост за добрите, чудо за мудрите и восхит за боговите. Uvijek sanjam da smo zajedno, ko nekad davno ti i ja. Ali jutro svaki put mi pokvari tu slatku prevaru i san. Još uvijek sanjam da smo zajedno i da je sve ko prvi put. Ali jutro nosi golu istinu da sve je bilo uzalud. Ali jutro nosi golu istinu da sve je bilo uzalud. Uzalud. Uzalud.
Моабет Тајм денес ќе ни донесе разговор со професорот Никола Караколев за женскиот фудбал во Гевгелија. Рубриката ја води Стефанија Каркалашева. Се наоѓаме во спортската сала на СОУ Јосиф Јосифовски и разговараме со професор по спортски активности Никола Караколев. Значи, од кога постои женската фудбалска екипа? Женската фудбалска екипа во СОУ Јосиф Јосифовски е формирана веќе 2 години и настапуваме на сите надпревари што се организирани на ниво на држава на Република Македонија. Која беше целта на истата? Целта на истата е да се промовира женскиот спорт, женскиот фудбал во училиштето и да земе поголем обем и поголем број на учесници од женската популација. А кои активности се досега реализирани? Активности се реализирани во основа на тоа што девојките што сакаат да учествуваат и да се надпреваруваат во фудбал, имаат тренинзи 2 пати неделно, а после тоа учествуваме на надпревар на државно ниво, каде што минатата година усвоивме 2-ро место на државно ниво. Во која динамика се одржуваат тренинзите? Како што реков, тренинзите се одвиваат од 2 до 3 пати неделно во оваа училишна спортска сала. До мене е еден член од фудбалската женска екипа на СОУ Јосиф Јосифовски, Ристовска Александра. Александра, значи, од кога девојките како реагираат на женскиот фудбал? Значи, на почетокот заинтересираноста на девојките беше значително помала, но значи со овие тренинзи кои ни ги овозможил професорот Никола Караколев, значи девојките увидоа дека тоа не е ништо комплицирано и почнаа се повеќе и повеќе се заинтересираат за овој спорт. Колку генерации учествуваат од ова средно училиште? Значи, од ова средно училиште сите генерации, односно од 1-та до 4-та година, имаме представници од сите години и тие значи се повеќе и повеќе се заинтересирани за овој спорт. Кои се досегашните резултати? Нашиот најдобар резултат досега е минатогодишниот настап на државна гимназијада, каде што освоивме 2-ро место во мал фудбал на државно ниво. Нашите планови се да се развие се повеќе женскиот фудбал, да имаме се повеќе представници од женската популација и да докажеме дека женските знаат да играат фудбал. Па јас уште како помала, во моето мало повеќето мои врсници беа од машка популација и заедно со нив го почнав овој спорт, но овде немаше каде да се тренира и каде да се игра. Па од минатата година со помош на господинот Благо Истатов се отвори школата Истатов, женскиот фудбалски клуб Истатов и таму ние почнавме да играме. Нашата желба беше да почнеме да играме и за училиштето и ние му предложивме на професорот Никола Караколев, кој тој не успеа да ни ги исполни нашите желби. Нормално дека пратам фудбал, се занимавам со тоа веќе 2 години активно и желба ми е да станам нешто, да успеам во фудбалот. Како што знаеме сите, Македонија не е толку развиен женскиот фудбал, но моментално многу се инвестира во него и сите сакаат да се развие и да успееме да направиме некој резултат на социјална репрезентација или клубови како и другите држави.
И денеска се навраќаме на рубриката Помалку отпад, во која што повторно ќе ве потсетиме на рекламите кои што се снимени од ученици од нашето училиште, а секако се поврзани со помалку отпад. Зелените паркови се наши верни другари. Вреди ли да ги наградуваме со нашата лоша култура на однесување? Кога се работи за проблеми од животната средина, темата отпад е одлична почетна точка. Отпадот е видлив и лесно се забележуваат подобрувањата. Вклученоста во кампањата Помалку отпад ги подучува учениците дека може да помогнат да се најдат решенија за проблемот и дека имаат моќ да ја сменат животната средина, ставовите и однесувањето на другите. Целта на кампањата Помалку отпад е да се намали отпадот и да се влијае врз долгорочна промена во однесувањето помеѓу глобалната младина. Главни цели се да се подигне свеста за влијанието на отпадот врз локалната околина и пошироката заедница, да се зголеми знаењето и практичните вештини на учениците за спречување и управување со отпад, да се соработува со други училишта и да се промовира одржливиот развој, да се најдат и потоа поднесат решенија преку статии, фотографии и видеоматеријали, да се комуницира со локалната публика споделувајќи ги овие дела преку мултимедијални канали. Right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. Љубовта откинете ја од срце, не од друго место. Нашата редакција ќе продолжи да ве известува за се што се случува во нашето училиште, во градот и надвор од него. Нас можете да не следите на телевизија Нова и на нашиот YouTube канал. Ви благодариме за вниманието и се гледаме во следната емисија.